Основното училиште Свети Кирил и Методи се подготвува за одбележување на патрониот празник. Вработените и учениците се во завршна фаза околу подготовките за свечената академија, која ќе се одржи на 23 мај во Националната установа Центар за култура Бели Мугри. Околу програмата за одбележување на патронот на училиштето, од изјавата на директорот Даниел Кралев. Во среда, на 23.5.2018 година, со почеток во 19 часот и 30 минути, во Центарот за култура Бели Мугри во Кочани ќе се одржи свечена академија по повод патронниот празник на Основното училиште Свети Кирил и Методи. Програмата е дело на пожртвуваното ангажирање на вработените и учениците во училиштето и е доволен доказ за тоа колку труд и време е потрошено за да се спрема една ваква програма. Во четврток пак, на 24.5.2018 година, со почеток во 9 часот, ќе се положи свежо цвеќе на споменикот на патронот во нашето училиште, во дворот на нашето училиште, на кое ќе присуствуваат вработените, дел од учениците, делегација од општина Кочани и одредени делегации, односно други делегации од разни граѓански здруженија. Инаку, 24 мај, Свети Кирил и Методи, е неработен ден за сите граѓани на Република Македонија.